На што прво помислуваш наутро? На сонце. Кога ти ѕвони алармот? Алармот ми ѕвони во 6:45, 7. Кога Вера знае да опцуе? Се воздржувам, навистина не знам. Едино во кола можеби некој пат, меѓутоа не сакам. Која актерка најдобро би те одиграла на филм? Моника Белучи. Што ти открива кога лажеш? Не лажам. Јас сум човек кој што многу лесно му се гледаат емоциите на лице, така да не можам да лажам. Ако нешто не ми се допаѓа, не ми се допаѓа и тоа е тоа. Мене одма ми се чита, дали сум тажна, весела или без разлика, повеќето пати сум весела. Да беше на мое место, со кого ќе сакаше да направиш вакво интервју? Со Моника Белучи. Кога беше првиот бакнеж на Вера? Ајде. Не знам, на 17 години. На кого му симнуваш капа? На мене. Како изгледаше на твојата матура? Изгледав, имав плетенка долга, имав како комбинезон, меѓутоа краток, не долг, со кратки ракави, шортс, така. За колку пари би ја пострижала косата? Не знам, само ако мене ми дојде, иначе за ич пари нема шанси тоа. Ако имаш магично стапче, што би направила со него? Би го направила сето, сите да се сакаат. Што би купила со последните 500 денари? Што би купила? Не знам, карта за некоја претстава, по мене, така нешто. Омилено парче облек? Фустани. Кое јадење си го пробала и никогаш повеќе не сакаш да го јадеш? Има во Индија едно, не знам, многу зачинето беше, не знам како се вика, важно така презачинето и многу не сакам. И никогаш више нема да го пробам. Кој е твојот скриен талент? Пеам, играм, ама тоа се, значи, балерина сум била, тоа сум го покажала, да речем, не знам, на фолклор, спорт, кошарка сум играла, кадети освоивме таа година. Кој ти е омилен цртан филм? Лајон Кинг. Се плашиш ли од старост? Не, никако. Која навика кај себе највеќе си ја мразиш? Ниедна. Што би променила на себе? Ништо. Што знае да те изнервира? Па негативности ме нервираат, негативности, така. Дали повторно би се омажила? Да.